Иве сме со нашите први гости за овој понеделник. Споминавме пред во генералната најава дека Акут Мирче Ацев неодамна се врати од фестивалот Хармони во Германија и тоа со 5 освоени награди. Дел од наградите си и тука кај нас во студио, многу повеќе ќе ви раскажеме. До мене е Благоја Јовановски, директорот на оваа институција. Ја имаме и Јасмина Ѓоргеска, која што е диригент, и се разбира хористот Александар Трајковски. Добро утро, добре ни дојдовте во утринска на Телма. Добро утро. Директор на Здравје кафе. Здравје да имате. Неодамна се вративте во мај, впрочем, беше нели фестивалот Хармони во Германија. Може Александар да опишеме за како фестивал станува збор? Нако со вие пред малку ни споменавте дека се одржува на секои 6 години. Ангела Меркел е покровител и така натаму. Ајде малку детали за фестивалот. Да. Како се случи Акут Мирче Ацев да биде дел од овој голем настан? Знаете како, прво да кажам дека овој е фестивал од големи размери. Фестивал кој што е хорски фестивал и фолклорен фестивал, кој што ги обединува, значи, двете подрачја на културата и на уметноста. Се одржува на секои 6 години и е секогаш под покровителство на канцеларот на Германија. Мирче Ацев имаше настапено на овој фестивал и пред 12 години, во 2005 година. И поради успесите кои што ги постигнавме тогаш, и тогаш се вративме во две категории, настапувавме, се вративме со две награди, повторно на ова издание не поканија да учествуваме. Меѓутоа, ние не отидовме сега само како хор, туку отидовме заедно и со фолклорниот ансамбл и со оркестарот, што можам да кажам дека е навистина редкост, посебно во нашата земја. Обично секогаш оди или хор, или оди фолклорен ансамбл. Отидовте и им покажавте што се може. А ние покажавме што се што можеме и освоивме се што можеше да се освои. Во 5 категории, 5 награди, мислам дека ништо не им оставивте на другите? Па не им оставивме. Немаше што да се остави. Не ги остави, не така да, немаше што да се остави, се донесовме. А тука само еден дел донесовме за тоа што имаме исто. Да, еден наградата да, кој што наскоро ќе погледнам и во кадар за е всушност за хористите или за... Ова е награда за фолклорниот ансамбл, а бидејќи имаме 5 вакви статуетки, не можевме сите да ги донесеме, така што поме, само да се представиме. Супер. Повеќе од 6 децени, културно-уметничко друштво Мирче Ацев, ако не се лажам, така? Па така, со формирањето на Универзитетот Свети Кирил и Методи, истовремено е формирано и Академското културно-уметничко друштво Мирче Ацев, со фолклорниот ансамбл, хорскиот ансамбл, драмската секција, Народниот оркестар, и еве од 1949 година до ден денес успешно работиме во рамките на Универзитетот Свети Кирил Методи. Го представуваме фолклорот, хорската уметност. Како е да се менаджира едно вакво културно-уметничко друштво? Па не знам да ви кажам право, јас веќе на кај 30 година терам и добро во секој добро ни оди, во секој случај добри сме за сега. Аматеризмот е, како да ви кажам, ова е работа која што сака многу труд, многу вложување, многу умешност, затоа што за да одржиш едни вакви ансамбли како што ги имаме ние, значи потребни се и повеќе средства материјални и сето тоа треба да го изменеме. Не само тоа, и годините си поминуваат, генерациите се менуваат, треба и да се возобновуваат и идеите, но и воопшто да се привлекува вниманието кај младите, оние кои што нели треба да бидат и носители и продолжувачи на традицијата. Па вака да ви кажам, ние направивме еден систем во друштвото каде што имаме од најмала возраст, од 7 годишна возраст, овој генерации, така да си, значи, си правиме еден кадар кој што кога ќе дојди до првиот ансамбл, веќе немаме проблеми, затоа го одржуваме тој квалитет и тоа не било кој што го и ден денес. Значи дека има постојано интерес? Да, има постојано интерес во фолклорниот ансамбл, хорскиот ансамбл, исто така. Така да за сега немаме проблеми, успешно делуваме, работиме и еве, тоа е овај дел од ова што го носиме сега денеска во телевизијата, првите награди кои ги освојуваме во ширум целиот свет. Јасмина, каква беше конкуренцијата еве кога е хурското пеење во прашање конкретно во Германија? Морам да напоменам дека освен 2015-та
хорот Мирчацеви има учествување 1987 година исто на овој. На овој исто фестивал? Престижен фестивал во кој учествуваат преку 300 хора, значи 2000 учесника. Ние за оваа година се одлучивме да конкурираме во три категории, значи учествувавме во категорија каде што се представувавме со домашни автори, значи делот македонски композитори, а вториот дел беше камерни мешани хорови во кои имавме обавезна композиција од германски автор, во кој сметам дека хорот се представи многу добро, и третата категорија заедно со оркестарот при истово друштво со исто македонска композиција Кавал свири на Бошко Треневски се представи и освои прво место. Значи, конкуренцијата морам да година, кажам да. Беше многу јака затоа што имаше учество како што кажав на 300 хора од целиот свет, значи престижни хорови, професионални хорови, значи морам да напоменам дека академското друштво хорот е од аматери. Првенствено, значи 10% ако се професионални музичари, тоа се аматери, академски граѓани кои со од различни професии со љубов пристапуваат кон хорското пеење. Каква е процедурата за да се учествува на овој, споменавте, престижен фестивал во Германија? Треба да се запазат некои критериуми или? Да, имаше критериуми, значи мора да има обавезна композиција. Имаше исто така досегашните наши успеси, ги приложивме таму, пошто се бараја. За моево тригодишно работење со хорот освоивме исто и лани награда во Ниш, така да овој хор е доста надежен, мислам дека е доста перспективен како млад мешан хор и се надевам на нови успеси понатака, искрено. Александар, колку време сте дел од хорот? Колку време пиете веќе? Јас пеам многу одамна, во Мирчацев сум, оваа година ми јубилеј на мене. 20 години. Браво. Кога се зашани во Мирчацев, бев најмалиот. Најмладиот. А сега не сум најстариот, меѓутоа сум во таа највозрастната... Во таа најискусната категорија. Меѓутоа не најста. 20 години членувам и можам да ви кажам дека со сето со долгогодишно моје искуство и членување добив многу. Значи, многу добив во поглед на моето лично, духовно и културно изградување. И тоа е всушност она што може да се пренесе на сите оние кои што сакаат да почнат да членуваат во хор или во фолклорен ансамбл. Мојата порака. Во принцип, најсладки се освојувањата на награди кога ќе заминете некаде на одреден меѓународен фестивал, а при тоа пред да стартувате, односно пред да заминете, се чувствувате како туристички да ќе одите да прошетате, а ќе се вратите со еден куп награди, или? Не би рекол дека туристички, има доста припреми пред да се оди на фестивалите, така да се прават селекции, се прават овој програми кои што навистина ќе остават впечаток кај жирито, кај публиката. И тоа сето на сака една подолготна трајна работа. Кои така... се финесите кои што се еве клучни за жирито, за оние кои што одлучуваат кој ќе биде победник? Па видете, тука одлучуваат повеќе фактори, значи пред се уиграноста на ансамбалот. Значи втората работа е тежината на чекорите кои што се во една кореографија, исто така. И третата работа е, значи, уметничкиот дојм, како настапуваме, како се понашаме на сцената, сите тие работи, елементи, кога ќе се спојат заедно, тогаш, значи, оставаш впечаток кај жирито, кај публиката, и ако е сето тоа направено како што треба, тогаш успехот не изоставува. А како реагира и Европа и светот на македонскиот фолклор, Благоја? Како го прифаќаат? Значи, морам да кажам дека со големо воодушевување сме секаде прифатени. Така да на почетокот кога ќе стигнеме во некој од европските или прекуокеанските земји, малку чудно се понашаат првиот ден, се додека не настапиме на првиот настап. Тогаш веќе сме нешто друго. Тогаш поинаку се понашаат, нашата земја не е многу популярна во светот. Значи, малку со подценување од старт, но кога ќе видат што се можете... Да. Кога ќе видат каков ансамбл, какви се нашите овај изведби, тогаш... Одма сосема друга сликата е, ни приоѓаат, разговараат, не прифаќаат, со воодушевување го чекаат нашиот следен настап, значи, и
Сето е тоа, пака реков, една тимска работа, долгогодишна работа, која што навистина сака многу труд. Да, кој е рецептот за да се биде 20 годишен хорист? Рецептот е љубов спрема музиката и истреност. Затоа што подготвувањето, како што и кажа Благоја, за секој настап, за секој концерт, за секој патување надвор од земјата, е многу макотрпно, затоа што бара редовност на проби. Ако ги нема тие, ако нема таа редовност, ако нема таа дисциплина, тогаш не сме направиле ништо. Затоа, освен желбата, освен љубовта, треба да се има и трпение, и истреност, а потоа плодовите сами си доаѓаат. Жртва за своето слободно време, за некои други активности? Знаете или... како може да се рече жртва, меѓутоа тоа е пријатна жртва. Затоа што ако се оди на проби на хор, нема да се оди на кафе. А пробите на хор се многу по-пријатни отколку седењето на кафе. Кафето може да биде и во било кое друго време. Да, и не само тоа, туку и кога нешто човек сака и го прави со желба и со љубов. И тоа го исполнува, и тоа го исполнува, и со тоа човек се чувствува на вистина среќен. Така што јас сум и личен пример, што 20 години активно. Ама и сега еве да не исполнуваш емисијата, ќе бевме некаде на кафе. Е, точно, ние сме тука, е, да. Имате право и така е. Извинете, какви се плановите за летово во однос на хорот? Ке имате некои други настапи или може би малку помирно лето? Кога се вративме сега одма со работа, значи оваа недела имаме два настапи, т.е. утре имаме настап македонско-турска вечер на музика, која заедно ќе настапиме на площадот Филип II со професионален турски хор. И во петок имаме уште еден настап, а за подоцнежните планови на академскиот хор се надевам од септември. Така, Благоја, во однос на плановите ваши? Па вака, нашите, мислам, плановите на фолклорниот ансамбл се малку по-активни ова лето, така да во четврток веќе заминуваме со детскиот ансамбл во Грција на фестивал во Паралија, потоа на 19-ти заминуваме за Кипар со фолклорниот ансамбл, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9 и 10 јули во Миличе одиме во Босна и Херцеговина со такмичарски карактер тој фестивал и се надеваме пак дека ќе се вратите не, со некоја да, награда. Да, сигурно ако не да, прво, второ ќе биде. Веднаш потоа заминуваме на 14-ти за фестивалот во Љублин во Полска. Тој е исто така голем фестивал, кој е под патрон на ЦИОВ, Светската организација на фолклорни фестивали. И веќе во август месец имаме една покана за Унгарија и следува нашиот фолклорен фестивал на кој што сме домајкини, кој ќе се одржи по 38 пат оваа година. Тој е меѓународниот студентски фолклорен фестивал. Тој ќе биде од 24 до 28 август, каде што ќе земат исто така меѓународни фолклорни ансамбли, повеќе домашни ансамбли и е во чест на сите земји кои помогнаа во изградбата на градот Скопје после катастрофалниот земјотрес, значи месец дена после земјотресот во Скопје, 26 јули, ќе биде 26 август нашиот фестивал. Благо, да, стандардно во текот на летниот период имате како летни турнеи? Да. Секоја година? Најчесто се летниот период. Ми супер е тоа за наотворено да се настапи пред во одредени амфитеатри или пак на некаде на отворени сцени каде што луѓето ќе можат и организирано, меѓутоа честопати во одредени туристички места како што е Паралија секаде сега каде што ќе одите и луѓето едноставно си се шетаат, ќе забележат настан, доаѓаат и застануваат, гледаат. Да, видете, тоа е се организирано од страна на организаторите на фестивалите, тоа се во големи амфитеатри каде што има 10 до 12.000 некаде и повеќе публика. Еве ланската година кога бевме во Бурса, 12.000 публика имаше на отворен амфитеатар, сега во Кипар исто така огромен амфитеатар на отворено. Во Македонија планирате нешто летово, може би Охрид? Со фолклорниот ансамбл не. Значи нашиот фестивал ќе биде тука во Скопје и во повеќе градови низ Република Македонија. Имаме караван кој што ќе ги посети во Кавадарци, во други градови низ Република Македонија, а исто така целовечерните концерти ќе бидат на площадот на отворено исто така. Па да, настапите на културно-уметничките друштва се еден дополнителен импулс или пак момент во општо туристичката понуда на
на било која локација. Да, да. Супер. Ви благодариме многу. Некако помина овие 15-ти на минути. Се надевам дека споделивме се од активностите кои што во моментов нели ги имате. Посакуваме многу успеси во текот на овој летен период. Да се видиме повторно некаде по август. Бидејќи ние малку во август ќе паузираме, ама некаде септември може повторно да се дружиме, да, и да раскажеме за сето она што сте го направиле во летен период. Ке ги собериме сите награди и ќе дојдеме. Ние ќе ја наполниме масава. Да, ама некаде ние ќе дојдеме на вашите настапи. Со задоволство. А тоа да договоривме веќе. Да видиме како сте вели со свои очи да се увериме. Супер, ви благодариме многу.